Денес господинот Трамп исто така кажа дека сега во последниве неколку дена му се јавувале сите светски лидери, лидери на земји, му се јавувале за да му го бакнуваат газот. Два дена пред оваа изјава, господинот Мицковски рече дека ќе го контактира и проблемот е сега, он збореше, ако се сеќавате, за пенкалото на Заев, сега излезе газот на Трамп. Овој, на пример, барем пенкало бакна, овој сега Трамп вика газот му го бакнал. Се у суштина што Христијан збореше у кампања, се сега Све му се случи. Све, до пајакот. До пајакот. Со нашиот стратешки партнер, Соединетите Американски Држави, сме во постојана комуникација и со кабинетот на претседателот Трамп. I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir. Добрата вест за македонското стопанство е што господинот Трамп тој ден баш бил туширан. Вие се смеете, но премиерот Христијан Мицковски се жртвува. Се жртвува во име на целиот народ, на македонската нација, на македонската држава. Големи жртви прави. Kissing my ass.